Со нашето ловечко око евене на Камник близу Скопје, ќе го проследиме државното првенство во гаѓање глинени гулаби во 2002 година во организација на Ловечкиот сојуз на Република Македонија. Тишина. Задоволство ми е денес да во ваков скуп што ве гледаме овде на 25-тото државно првенство во гаѓање на глинени голуби дисциплина трап. Воедно сакам да се заблагодарам на сите оние ентузијасти и кои што ни допринесоа да го одржиме ово првенство покрај сите проблеми кои што ги имавме. Меѓутоа еве и тоа се заврши. На вас да ви пожелам добре дојде, да ви пожелам штер борба и да победи најдобриот. Со ова го отворам државното првенство, го прогласувам за отворено. Благодарам. Стапиле, може ли здувани стрелци, нека сте добре дојде и како рече председателот, ова е јубилејниот 25-то државно првенство на за летечки мети при Ловечкиот сојуз на Македонија. Вие сте сите искусни, стари стрелци, дисциплината и однесувањето на ватрената линија и надвор е број 1. Ќе се стрела на 25 мети со дуплирање, со обавезен плей-оф на првите 6 најдобро постигнати резултати. Господа, слушаме, да ги прогласиме резултатите. Јас сакам името на Ловечката организација, односно Ловечкиот сојуз на Македонија, да ја честитам на сите учесници, а посебно на најдобрите, и пожелам подобри успеси во иднина и не само на во земјата, туку и во странство. Посебно сакам да се заблагодарам на Ловечко око за медиумски покровител на оваа манифестација. Еве го поканувам председателот на комисијата за ловно стрелство да ги објави резултатите. Господинот Костов Пацков. Почитувани стрелци, почитувани председателе, почитувани стрелци и водачи на екипите, изразувам задоволство за успешното спроведено државно првенство, 25-то државно првенство на Ловечки сојуз на Македонија. Резултатите кои ги постигнавме се задоволителни, но сепак се резултати за одбележување. Така, трето место во екипна конкуренција освои ловното друштво Орел од Валандово со вкупно освоен 45 поени. Браво. Замолувам председателот да ја врачи, да им врачи пехар и диплома на представникот Валандово. Второ место во екипна конкуренција освои ловното друштво Готен од Радовиш со вкупно освоен 48 поени. Благодарам.
prvo mesto, tradicionalno, i naš najgolem protivnik. Konkurent. I konkurent. Gostuji lovno za društvo Fazan od Skopje so 48 susjeda. За овој квантум на тренинзи и испукана муниција, така. Трето место го освои Драган Репиновиќ со 39 поени. Радовишко, 30 поени. Не, не, не. И мене не сам заборавја. Гледаме која да дава. А, еве, златна не. Прво место. Со солиден резултат од 40 поени. Го освои балканскиот првак и вице-шампион на Балкано за 2002 година, Јордан Христовски. Браво ти! Додека е тука, Јордан. Момент само. Пред многу години, кога Јордан беше младинец, јас му обетјав, кога ќе ме победи, ќе му го поклонам садатот кој ми беше поклонен од Јапонската Борисска Федерација. Сега го прозивам, јас кога ќе го поведам наредниот пат, следниот пат, јас, тој да ми... Јас кажувам, наредниот пат од мене има поклон садат. Ако го победам, И на крајот, го замолувам председателот да го врачи преодниот пехар. Ау, пардон, За учество во младинска конкуренција им се доделуваат дипломи на Шунтов Блашко. Браво, Блашко. И другиот учесник Александар Илиев од Валандово, од Оре Валандово. Е, сега го замолувам председателот да го врачи преодниот пехар на победиште екипа Фазан од Скопје, кој пехар во три освоени узастопни засвоени титули останува во трајно власништво. Го замолувам представникот на Фазан Скопје да го прими преодниот пехар. Здравствуйте, нека е честител. Благодарам на вниманието. Пријатен ручек. Ама чека да пола име. Кој пола? Пола, пола. Од два, од... Не, доле треба да бидат тројци. Тоа беше Кусо, историјата за одржувањето на државното првенство во гаѓање глинени глуби за 2000 година. Се надеваме дека ловците и понатаму ќе се натпреваруваат на стрелачките патеки
a ne na lovu. Да. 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 Да.